Поради итност, Државната изборна комисија во 2016 година, наместо на јавен оглас, купи ливчиња за парламентарните избори преку постапка за преговарање со само две фирми – Европа 92 од Кочани и Киро Дандар од Битола. Проблемот настанува бидејќи собственикот на Европа, Радко Димитриевски, фигурира и во битолската печатница, со што речиси невозможно било таа да не го добие тендерот. Да се поведе иницијатива за кривично гонење, која што ќе биде поврзана со точките за избор за економски најповолна понуда и за капитална поврзаност на субјектите. За овие избори, ДИК се обидела да ги избегне договорите во 4 очи за организација на изборите. Но распишаните огласи се поништени, па повторно распишани. Државната изборна комисија технички е спремна да ги спроведе изборите. Се случија непредвидени работи. Дали за овие избори Државната изборна комисија конечно ќе набави избирачки материјал во конкурентна постапка. Изработка и печатење на доверлив изборен материјал, транспорт на материјалот и на членови до избирачките места, средства за проверка како UV спрејови, лампи и легитимации, беџови за лицата ангажирани за спроведување на изборите, пати сместување на членовите на избирачките одбори во дипломатско-конзуларните представништва. Ова се 5 тендери со кои Државната изборна комисија на јавни огласи барала фирми кои по најниска цена ќе ги испорачаат бараните добра. Но сите се поништени од различни причини. Постапката за изработка на легитимации, беџови, UV лампи и спрејови е прекината поради промени во буџетот, иако понудувачите не ги исполнували техничките спецификации. Тоа што е пробиен рокот од 10 дена за објавување на поништувањето, за ДИК не е проблем. Објавата во електронскиот систем за јавни набавки се прави откако ќе се донесе соодветна одлука за јавната набавка. До моментот на донесување на одлуката за јавни набавки има одредени рокови кои ги следи самата постапка, нели, рок за евалуација на понудите, рок за донесување на одлука и рок на жалба на самите економски оператори. И сите овие јавни набавки веќе се реобјавија. Јавната набавка за транспорт на гласачкиот материјал и на членовите на избирачките одбори ја поништила Државната комисија за жалби по јавни набавки. Таа уважила жалба на фирма која не го добила тендерот, оти победникот не го поседувал потребното искуство за организиран превоз и немал важечка лиценца за вршење јавен превоз и во земјава и во странство. Се случуваат, некогаш се случуваат и пропусти, затоа... Но сепак Државната изборна комисија е сериозна институција и изборите се довери. Апсолутно, сосема сте во право, меѓутоа, ниту една јавна набавка, ниту еден чекор не е направен без претходна консултација со соодветните органи за јавни набавки. Во конкретниот случај направен е пропуст во самата тендерска документација, не е разјаснето, меѓутоа истата ситуација е согласно жалбата од економскиот оператор уважена. Ние сме ја поправиле нашата грешка. Во случајот, во сега новата објава е предвиден и тој момент и не се остава простор за жалба доколку се заврши во целост целата јавна набавка. Додека партиите се во костес за датум за избори, ДИК допрва одново ги распишува огласите. Изоставен е само тендерот за сместување на членовите на избирачките одбори во ДКП-ата, оти ДИК уште чека на политичка одлука дали ќе има гласање во дијаспората. Сите набавки на ДИК во минатото беа склучувани со примена на постапка со преговарање без претходно објавување оглас, а изборите се скап процес. Според анализата на Центарот за граѓански комуникации за јавни набавки за парламентарните избори во 2016 година, ДИК потрошила околу 1.250.000 евра. За локалните избори во 2017 година речиси 850.000 евра, а за претседателските избори лани 1.130.000 евра. Топ 3 најкрупни тендери на сите изборни циклуси се оние за транспорт и сместување на членовите на избирачките одбори, како и за изработка и транспорт на изборниот материјал. Државната изборна комисија досега ги правдаше набавките со преговарање, со итност.
Од друга страна пак Државната комисија за спречување на корупција уште лани даде препораки како да се избегне итноста. Она што посебно го препорачавме на Државната изборна комисија беше да се определат стандардите кои се однесуваат на изборниот материјал од аспект на техничките спецификации и тоа тие да се определат во нивни законски и подзаконски акти. На тој начин ќе може економските оператори да бидат поподготвени, значи да знаат за каква техничка спецификација се работи, да може да бидат поподготвени и да се обезбеди еден транспарентен процес во кој што ќе можат и повеќе економски оператори да одлучуваат и одлучувањето да биде пообјективно, да не биде субјективно, па само еден ги исполнува условите и така натаму. Исто така препорачавме, бидејќи кај нив станува збор за еден поспецифичен случај, препорачавме за при склучување на договори за набавка на изборен материјал да склучуваат повеќе годишни рамковни спогодби во кои што ќе биде утврдена како вредноста, така и техничката спецификација. Ако ќе дојде ред да се спроведуваат изборите, да се склучуваат поединечни договори со изборите, на тој начин исто така ќе се обезбедат овие начела на фер, транспарентност, објективност и така натаму. Со самото објавување на јавните огласи и можноста за надпревар меѓу фирмите, од ДИК сметаат дека отишле чекор понапред од препораките на ДКСК. Но годинава реален проблем е фактот што партиите се уште го договараат датумот на избори, а ДИК само што ги реобјави огласите за подготовка на изборите. Државната изборна комисија технички е спремна да ги спроведе изборите. Се случија непредвидени работи за целата постапка, не само за постапките за јавни набавки. Меѓутоа, Законот за јавни набавки овозможува токму поради вакви непредвидени ситуации одредени други видови на постапки, забрзани постапки во на некој начин слични на постапката за преговарање без објавување на оглас, така да токму поради вакви причини е направен тој дел од Законот за јавни набавки. Иако за тоа бевте критикувани. Ќе направевме напори да земеме мислење. Пак ќе нагласам, мислам дека е членот 55 од Законот за јавни набавки, чија што смисла е токму поради вакви непредвидени ситуации. Ова би значило дека доколку партиите ја претркаа комисијата и договорија или договорат датум за избори пред да завршат постапките за јавни набавки, тогаш ДИК ќе се врати на старата пракса – итни набавки без оглас. Но можам слободно да кажам дека времето во ситуацијата работи за Државната изборна комисија во делот на овие јавни набавки. Ние не отидовме да ја смениме постапката, за да идеме со постапка со преговарање сега. Отидовме ги обновивме овие 5 јавни набавки, ги обновивме со истата постапка за која што се потребни одреден број на денови кои сметаме дека ќе бидат исполнети. Претседателката на ДКСК, Билјана Ивановска, предупредува дека незаконитоста кога тогаш испливува на површина. За пример го користи токму предметот за печатењето на избирачките ливчиња од 2016 година. Ние постапувавме, имавме оформено предмет, го завршивме предметот, ги објавивме резултатите во јавноста и дадовме иницијатива за кривично гонење во јавното обвинителство. По наши информации, таа е спроведена сега во обвинителството за организиран криминал и корупција, така што ако не се спроведе како што треба, тука се законите кои што предвидуваат санкции. Значи, они треба да обезбедат фер и транспарентен процес, да го почитуваат Законот за јавни набавки, да спроведат редовна постапка, да избегнат преговарање без објавување на оглас. Итност, да, постои, ама и тоа е релативна работа. Очите на целата јавност се вперени во ДИК, особено кога се очекуваат резултати од избори. Но Државната изборна комисија е институција која и за тоа и за се друго троши народни пари. Затоа транспарентноста и начинот на кој тоа се прави исто така се од интерес на јавноста.